Во швајцарскиот град Виларс се одржа светскиот куп во водство и воедно последниот натпревар на македонскиот качувачки тим во едномесечната турнеја. Настапите на Матеј Марков од Штип покажа напредок, но недоволен за влез во полуфинале или финале. Поречи си 33 дена качување и натпревари, македонската екипа конечно се враќа дома со нови мотиви и идеи како да се достигне врвното ниво на качување во светот. Инаку Матеј беше дел од програмата за олимписка солидарност која има возможи на неколку земји да учествуваат во заеднички припреми еден месец со своји двајца представници не постари од 22 години. Македонските надежи во оваа олимписка програма беа Матеј Марков од Штип и Сара Трајковска од Прилеп.